sitno se broji do dvojnite председателски и парламентарни избори. Но, иако желбите се кампањата да биде мирна, сепак, многу граѓани воопшто не знаат каде можат да се обратат и да побараат заштита на нивното избирачко право, каде да пријават нерегуларности или ширење дезинформации или говор на омраза. Дали знаете каде да пријавите неправилности во изборен процес, говор на омраза, дезинформации? Дали знаете каде се пријавува тоа? Не. Па мислам дека во ДИК, но тоа е државна комисија, нели, што ќе биде. Така да, мислам дека ќе биде регуларно. Дали знаете дека постои комисија за спречување и заштита од дискриминација или дека има комисија во обвинителството баш за вакви случаи? Не сум знаела. Не знам ништо тоа. Не знам. Си чекам да си дојде времето за избори, да си појдам да си гласам како секој државјанин на оваа земја. Дали знаете само каде се пријават избори нерегуларности, кои тела се задолжени? Не знам тоа, не ме интересира. У полиција. Партиските машинерии се забрефтани, иако не е 4 април, кога и официјално почнува представувањето пред електоратот. Граѓаните се надеваат дека политичарите ќе понудат судир на концепти и идеи за подобар живот, а не напади кон политичкиот противник. Велат, земјава има проблеми и потребни се решенија, а не говор на омраза и оцрнување на опонентот. Па мислам дека ќе се нападјаат, како што гледам и сега. Секогаш било така, и е и ќе биде. Зашто таква е Македонија. Нема да се карат, ќе има фини решенија, сигурно, ќе се почитуваат едни со други. Мислам и тоа е нормално дека така треба да биде. Ја мислам да понудат решение и да заврши тоа работа. Да ги решаваат проблемите на граѓаните. Напаѓањето не води на ништо. Ние сме сите тука, едно. И едни и други, нели? Ние сме тука да живееме нормален живот. Децата ни одат, за жал, и тоа е тоа. Не ги сакам. Со 12.000 пензија не сакам никого. Кај дел од политичките аналитичари и универзитетски професори кои ги следат состојбите во предизборието и случувањата на политичката сцена, нема оптимизам дека кампањата ќе биде фер и коректна, особено што станува збор за двојни избори. Гледаме дека веќе реториката се заострува, си имаат своја кампања и формална и неформална по националните телевизии, на социјалните мрежи секојдневно, па и средби со граѓани, и мислам дека влоговите се очекувани како што ќе доаѓа и почетокот на официјалната кампања на 4 април да се зголемуваат. Се надевам дека реториката ќе биде пристојна, бидејќи станува збор за избор на кандидат за претседател на државата, а тој треба да биде обединител на сите македонски граѓани, и мислам дека ќе се воздржат од оние, да речам, вулгарни и непримерни навреди. Јас не очекувам некоја високо обштествено одговорна кампања, која што на некој начин ќе ги смири страстите во општеството и каква што треба да биде, која што доликува на едно цивилизирано и демократско општество, очекувам една негативна кампања, која што ќе се служи со етикетирање на спротивната страна. Обществото чека нешто ново, односно проблемите кои се ја тангира државата и народот во овие избори чека нови креативни идеи. Очекувањата на граѓаните се претендентите за функции да понудат планови, визија и конкретни решенија, а не празни зборови и напади кон противникот.